Да се предлага родовата еднаквост како новитет во денешно време, посебно во Битола, е исто како да се најави откривање на топла вода. Нема кој не знае дека Битола е општина лидер во промовирањето на родовата еднаквост и родовото буџетирање во Република Македонија. Битола, речиси 10 години наназад, е предводник и поттикнувач на процесите на родовата еднаквост на национално ниво и сите проекти и одлуки поврзани со родовата еднаквост во Советот на општина Битола досега се носеле едногласно со поддршка на советниците од сите партии. Доколку веќе зачудува фактот што партија која во моментов има двајца советници не е информирана што локалната и државната власт, предводени од ВМРО-ДПМНЕ, прават за родовата еднаквост. ВМРО-ДПМНЕ за првпат во историјата на Република Македонија на родовата еднаквост и даде највисоко внимание со донесување на посебни законски решенија и амандмански интервенции кои се однесуваат на положбата на жените. Колку за нивна информација, во моментов општина Битола е во завршна фаза на проектот за родово буџетирање во соработка со UN Women, при што во урбани и рурални средини се тестираат протоколи на кој начин секоја жена од секоја урбана заедница во Битола може директно да учествува со конкретни идеи, конкретни предлози во секој сегмент од креирањето на буџетот на општина Битола. Ги охрабруваме сите жени од сите политички партии кои во недостиг на креативност го предлагаат она што веќе одамна се прави како ново, да ја искористат можноста и да земат активно учество во проектот.